O bir neyse mağuk. O çekeyim. Daha rakı çıktı. Daha rakı çıktı kazmam. Я тук има на гръбо рана от как го пустия. Ова е секојдневната голгота низ која поминува семејството Николови од Сарај, сопругата Слободанка, која и самата има здравствени проблеми, се грижи за керката која има нарушено ментално здравје, но и за сопругот кој 6 години е врзан за креветот. На Живко му бил диагностициран тумор на мозокот, па после две тешки операции му престанува моториката на нозете, кој не е во состојба ниту да оди, ниту пак да седне. Не. Не може да јаде, не може да си пие вода, јаде му и прст какви му се. И таа рака му е сватена, и тука има тумора, повторно треба да оносам на операција. Оти нема тумор изчистен доле под черепа на главата. Как да обстана място на тази начин? Мобил не дават, не му дадеа таква. Филипче кажа на него, мора да му дадат, вика, инвалидска пензия, вика. Мора да го взима, вика, он това. А на него не му одобрия. Можел, и шо може он да работа? И аз веке не може, мак съм на нога с опатерици. И аз веке не може. И на мене коските ми са без витамин от шикеро. 42 години не е лесно. И немам сила да водам. А не он да работи. Ние сме тројците неспособни. Сакам да ни помогне државата малко. Защо сме ние работили? Толку не заслужиме за да ни дават една пензија от 10.000 бара. Брат му на Живко, Митко, кој не контактираше во редакцијата, вели дека, иако 6 години ја живеат оваа судбина, никаде не се пожалиле досега, ама сега, после последната одлука на лекарите од комисијата за доделување на мобил на нега, реши да не контактира. На 25 јуни оваа година повикал болничка кола која ја платил за да го однесе брат му во Скопје, се со цел да го прегледаат лекарите и да донесат конзилиарно мислење со кое ќе му следува на доместок. Мобилна нега. Сега кај треба да одеме? Вика, готово слободен сте. Јас мислам дека 1000% он ќе добие, прибидејќи го гледат. Во количка го носена, со болничка кола таму однесен. Нема шанси за да го одбијат од мобила. Јас не знам, значи, кој треба да добие, ако он не добие, значи, треба да биде мртов. За да добие нега, а кој ќе аз имам постоја нега, ќе биде мртов. И тука 5 лекари подпишени. Подпишена Андреја Георгиевска, Билјана Калчовска Иванова, Далип Јахаја, Фатмир Меджети и Славица Јорданова. Од овие, можда еден е имало таму. Можда. Прибидејќи, не знам, човекот не беше во мантил, машко беше, дали беше доктор, болничар, записничар, не знам што е бил. Значи... Никој од овие лекари не го прекарал? Никој. Значи, немаше друг никој. Јас мислях, треба да идем во друга соба. Он вика, слободни сте, готово е. Викам го виде човекот, оти, значи неспособен, нема што ќе го носи. Можда он е тај што треба да одлучува. Иако Живко бил во јуни на преглед, со кој треба да се утврди здравствената состојба, која ќе биде клучот за одлуката на лекарите, кои воопшто и не го прегледале, а парадоксот да е уште поголем. Наместо во Струмичко Сарај, мислењето од лекарите со негативен одговор завршило во Општина Сарај во Скопје. И чекавме до пред 5 дена, резултат немаше. Од тука, од целото еден човек ќе оде за Скопје и вика, може ли јас да земам мобилната, јас ќе одам на контрола таму? Вика, може. И он оде таму, ја барат, не можат никако да ја пронајдат, прибидејќи, они јадните, значи, дури и не знаат човекот од каде. Значи, они го праќат до Скопје, Скопско Сарај го праќат. И тук пише Струмица, а они прибидејќи ништо немат видено и пишат Скопско Саре. И е вратено таму во Скопје во болниците и стоја или стоја. И човек вика, ама какво Скопје, тој е вика од Саре, тој ми е вика од моето село, со граѓани, школски сме били. И он го зима и донесу и вика, не му се остварува негата, какво не му се остварува? Иако Живко живее без еден дел од черепот, туморот зема се поголем замав. Истиот не само што го исполнил празниот дел во главата, се проширува и кон десната и левата страна од лицето.
Свесена за се што се зборува околу него и за него, ама е немокен ништо да направи. Семејството не зема ниту инвалидска пензија за Живко, која по закон сигурно му следува. Живеат само со 8000 денари од социјалната мерка за нега на трето лице, која Слободанка ги зема и за керката, и за сопругот. Нашата редакција во текот на утрешниот ден ќе се обиде да добие одговори од надлежните институции и како е возможно пациент без да биде прегледан да се носи конзилиарно мислење.